Голем број ресенчани синоќа повторно со масовен марш низ улиците на градот ја изразија својата поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, со цел да ја искажат својата загриженост за иднината на државата и во одбрана на унитарноста на Република Македонија. Ресенчани јасно и гласно повторно кажаа дека не сакаат двојазичност во нивниот град, како и на целата територија на Македонија, промена на химната, знамето и државниот грб. Со поддршка кон иницијативата за заедничка Македонија секојдневно се вклучуваат и голем број на земјоделци. Синоќа од Ресен порачаа: не ни треба платформа од туѓа држава. За Ресен и Преспа одлучуваат граѓаните на Ресен и Преспа. За Македонија одлучуваат граѓаните на Република Македонија. Нас не ни треба политички платформи од туѓи држави. Еден апел до претседателот Ѓорѓи Иванов, да не потпаѓа под никои политички притисоци, туку да потпадни под Уставот на Република Македонија, кој сега за сега многу добро го чува. А во Прилеп синоќешниот марш за поддршка на иницијативата за заедничка Македонија го предводеа земјоделците, кои на овој начин го изразија револтот кон СДСМ за блокирањето на исплатата на субвенциите со прифаќањето на албанската платформа. Субвенциите ни ги укинавте, но државата не, порачаа прилепските земјоделци. Инаку протести за поддршка на иницијативата за заедничка Македонија има и денеска, и тоа во 31 град, со цел да се испрати порака за обединување и зачувување на унитарноста, за мултиетничка, а не бинационална држава на патот кон федерализација и разнебитување на Македонија.